Голем број предмети во апелационото подрачје во Штип се пред застарување поради недостиг на суди и обвинители, констатираше денес министерот за правда Никола Тупанчевски. Доколку до крајот на годината не се најде решение, огромен број предмети ќе застарат. И дојдовме до заклучок дека навистина ќе треба подитно, ургентно, промптно да се реагира дека во меѓувреме практично апелационото подрачје во Штип останува без голем број на суди таа апелациона инстанција и верувам дека ќе најдеме заедничко решение затоа што додоколку не стигнеме до крајот на годината со решение што значи надминување на таа состојба, тогаш ќе се судриме со реален проблем, со огромен број на предмети кои што пред кои што постои застареност. Апелациониот суд во Штип е надлежен за подрачијата на основните судови во Штип, Струмица, Радовиш, Свети Николе, Кочани, Виница, Берово и Делчево.